22-годишниот Стефан Стамболиски од Пехчевско е регистриран млад земјоделец кој успешно ги користи субвенциите од државата при набавката на нова земјоделска механизација. Новиот трактор кој тој го доби во голема мера ќе му ја олесни обработката на 4 хектари земјиште од кое обезбедува егзистенција. Голема благодарност до владата прво, до Министерството за земјоделие. Тракторот го земав пред 2 месеца од програмата што беше за развој на земјоделието поддршка. 10 крави имаме, обработуваме 4 хектара земја и така со овој трактор полесно, за полесни услови, полесно орање, косење, се. Освен 22-годишниот Стефан, уште неколку жители од Пехчево добија нови трактори. Марка Ламборџини, 70 коња. Јас и брат ми чуваме околу 250 овци и овој трактор ќе ни послужи за обработка на земјата, со што би обезбедиле храна за стоката. Обработуваме 10 хектари површина, од која и луцерка, и житарица, и сено. Тракторот го добивме оваа година, после 5 години аплицирање, еве ги охрабрувам и сите други да аплицираат и да ќе им дојде секако редот. При посетата на Пехчевско Негрево, заменик министерот Ванчо Костадиновски најави продолжување на мерките за земјоделците кои сакаат да добијат државно земјоделско земјиште под закуп за производство на добиточна храна. Која што добиточна храна ќе им овозможи поголемо стадо, односно проширување на стадата и пониски цени за добиточната храна, односно пониска цена, понисок импут, влезна цена при производството на млеко и млечни производи и нормално да бидат нивните производи поконкурентни. Општина Пехчево е една од општините во истокот која успешно ги користи средствата кои беа на располагање преку програмата за рурален развој. Во вкупен износ од 24 милиони денари за изградба на улици, на уредување на излетнички места. Имаме направено улици во село Умлена, во село Чифлик, во село Негрево. Имаме направено резервоар во село Панчерево, тековно се изработува улица во село Црник од 1 километар и пристапен пат до локалитетот Света Петка во должина некаде од околу 600 метра. Инаку, само во изминатата година вкупно 134 земјоделци ги искористиле поволностите преку мерката за поддршка на млади земјоделци. За покривање на нивната инвестиција, државата одвоила 1 милион и 300 илјади евра.